почитувани гледачи, емитуваме вести. Денешната информативна емисија ја започнуваме со вестите од нашата земја. Во собранието на Република Северна Македонија беше доделена државната награда 23 октомври за долгогодишни остварувања во областта на науката, културата, образованието, заштитата на државните интереси и промоција на државните приоритети, вредности и културно-историското наследство од јавен интерес. За остварување во областта на науката и образованието наградата им беше врачена на Тимот за трансплантација на црн дроб професор доктор Зоран Караджов, професор доктор Светозар Антович, доцент доктор Бети Тодоровска, примариус доктор Татјана Спировска и професор доктор Маја Мојсова Мијовска и универзитетскиот професор Африм Османи. За остварување во областта на културата и уметноста наградата ја добија визуелниот уметник професор доктор Роберт Јанкуловски и писателот Блаже Миневски. Според Државниот завод за статистика, во април годинава, просечната месечна исплатена бруто плата по вработен изнесувала 54.177 денари. Просечната месечна исплатена нето плата по вработен во април изнесува 36.134 денари. И во однос на април, лани е зголемена за 14,6%, соопшти Државниот завод за статистика. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во секторите, финансиски дејности и дејности на осигурување 28,1%, административни и помошни услужни дејности 21,7% и објекти за сместување и сервисни дејности со храна 17,8%. Зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата повработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите финансиски дејности и дејности на осигурување 14,7%, снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација 13,2% и административни и помошни услужни дејности 12,5%. Министерството за здравство информира дека неделава почнува вакцинацијата против сезонски грип. Во државата се пристигнати 60.000 дози, 4 типни вакцини против сезонски грип наменети за бесплатна вакцинација. Според Министерството за здравство, граѓаните од различните групи кои се пријавиле за вакцинација преку веб страницата vakcinacija.mk во следните денови преку SMS порака ќе добијат известување за точниот датум, час и место на вакцинирање. Со бесплатна вакцинација ќе бидат опфатени стари лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години и лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и лицата вработени во установи за социјална заштита на стари лица. Вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна мерка за превенција на грип, која спречува појава на потешки форми, компликации и смртен исход, особено кај ризичните групи. Наведува Министерството и додава дека граѓаните кои спаѓаат во ризичните групи може да го искажат својот интерес преку пополнување на апликацијата на линкот на страната vakcinacija.mk. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со вестите од нашиот регион. Во Општина Дебар за прв пат оваа учебна година е овозможено учениците со попреченост да следат настава и во првиот кат од објектот на училиштето Пенестија. Директорот на деветолетката Пенестија, Ајед Мулареджа, нагласува дека со посебен проект на Министерството за образование е поставен лифт кој се користи од страна ученици со посебни потреби. Инаку деветолетката Пенестија, која е најголема деветолетка во општината, покрај овој проект реализираше и други проекти и со донатори за санација на одредени делови на објектот, како и на санитарните чворови. Во Дебар функционираат неколку осигурителни компании. Според податоците на дел од компаниите, процентот на граѓаните кои вршат осигурување на објекти и други имоти е мал. Компаниите објаснуваат дека нудат одлични можности за осигурување на имоти и лица. Најголемиот дел на осигурување се врши на возилата што представува и законска обврска. Ако се има предвид функционирањето на осигурителни компании, треба да се нагласи дека има активности на истите кои вршат посебно осигурување на лица. Често пати тоа се врши во договор со поголеми компании во градот, но и со училиштата. Кога говориме за осигурувањето на автомобили, дел на наши сограѓани се жалат на одолковлегувањето на процедурата и постапката за добивање на оштетувањата на нивните автомобили. Јавната установа Национален парк Маврово, согласно своите надлежности и планови за работа, како и годишната програма за работа, успешно го реализираше есенското порибување на водите на територијата на паркот.
Ова е редовна активност на јавната установа Национален парк Маврово и истата согласно програмата за порибување се реализира по втор пат оваа година. Главна цел е збогатување на рибниот фонд, на водите на територијата на Националниот парк. Мавровското езеро беше порибено со 200 кг краб и 100 кг поточна пастрмка, а реката Радика со 100 кг поточна пастрмка. Се порибуваше на неколку локации по течението на реката Радика и Мавровското езеро. Во Дебари регионот, кој е познат по производството на костен, оваа година има намалување на производството. Во единицата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство велат дека намалувањето на производството е поради временските услови. Најголеми производители се собствениците на костен кои имаат костен во пограничните села Бомово, Конјари, Спас, Сушица, потоа Џепиште и Отишани, а во регионот на река, односно општина Маврово и Ростуше, најмногу костен има во селото Скудриње. Производителите информираат дека цената на костенот по килограм изнесува меѓу 100 и 150 денари. Дел од нашите сограѓани костенот го пласираат и во други градови, посебно во Охрид и Битола. И покрај тоа што е намален процентот на производство, квалитетот на дебарскиот костен и понатаму е многу висок. Во продолжение на вестите пренесуваме видео снимка од функционирањето на градскиот зелен пазар во Дебар. Пазарен ден во Дебар е сабота и да проследиме како функционираше градскиот пазар во последната сабота.
почитувани тоа бе вести на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. До видување.